Книгата Откровение е пишувана во времето на силните прогони на христијаните поради верата во Христос како Господ. Писателот се залага за смело запазување на ваквата вера наспроти прогонствата и страдањата. Најголемиот дел од оваа книга се состои од неколку серии откровенија, напишани со јазик богат со симболи. Ваквиот начин на предскажување можат да го разберат христијаните, особено оние од првиот век, но претставува тајна за останатите луѓе. Иако меѓу христијаните имало разлики во толкувањата за значењето на деталите, сепак главната тема е јасна и недвосмислена. Бог преку Христос на крајот ќе ги победи сите непријатели на доброто, вклучувајќи го тука на прво место ѓаволот, Сатаната. Истовремено, Бог ќе ги награди оние што ќе му останат верни, со вечен и благословен живот на новата земја и новото небо, кој тој ќе ги создаде.